Почитувани наши, добар ден ви посакувам и еве уште еднаш денес као нашата програма во радиото што се гледа промовираме една интересна личност која што е по потекло прилепчанка, но како што сама за себе вели, јас сум македонка, бидејќи во својот животен пат живеела во неколку градови во земјава, а денес живее и работи во Скопје. Тоа е Јасмина Јошевска, писател, самохран родител на 4 деца, хуманитарка и човек кој што жена која што научила да се бори во животот, јас така ќе кажам, и не само тоа, туку црпи енергија во она што најмногу го сака, а тоа е пишувањето, поезија и проза. Денеска во 16 часот има промоција на незините дела во Монарка бар во Прилеп. Повод за гостувањето тука на Јасмина е токму таа промоција. Добар ден ти во сакуваме. Добро ве најдов и ве благодарам на поканата. Реков повод е промоцијата на твоите книги. Ајде да се запознаеме најпрво со твоето творештво, што е она што денеска ќе го промовирате и зошто токму во Прилеп? Поаѓајќи од тоа дека е најтешко да се представиш меѓу своите од каде што потекнуваш, желбата да се биде повторно меѓу она каде што си пораснал и луѓето кои што се запознале некако на некој начин, изразената желба да се биде тука баш денес, може би со Божја волја. Јас сум тука за да направам промоција на сите мои 7 дела со второ издание секако. Тоа значи дека веќе првото издание е распродадено, имаше голем интерес, но кажи ни за кои дела станува збор. Тоа е поезија и проза, така најавивме. Так. 7 книги се севкупно во мојот опус. Долина на солзите, поезија. Клавирот на животот, поезија. Од чешмата на времето, исто така поезија. Едно романче како новела, тоа е Остане. Потоа следува На врв и на дно, исто поезија, Димензионално послание и Од до, кои се два најнови наслови за оваа година. Сигурно дека оваа промоција не тргнува на твоите дела од Прилеп. До сега сте имале промоција и во други градови, во кои и на каков начин тоа, бидејќи доаѓајќи тука во студиото, ми раскаже една приказна поврзана со професорот кој што бил од дел од твоето, да речем, ете, животен пат што на некој начин поттикнал да се занимавате со книжевност, односно со пишување. Решив да направам овај пат некаков поинаков караван низ цела Македонија, затоа што досега се немам представено во многу градови, освен во Крушево, Прилеп и Битола. Скопје за прв пат се представив на 4 декември, каде што имав хуманитарен настан, с кој беше збогатен со музички звезди од нашата естрада, како Андријана Јаневска, Трио Джентлмен, Катерина Шехтанска, кои убаво ме представија и кои не кажаа не, а се запознавме за прв пат преку социјалните мрежи. За да дојдеш кај некој и да го запознаеш на начин како тие што ме запознаа и да го кажат она што таму го изнесија, мислам дека вредеше да се направи секој чекор, па макар и да бил тежок. Никола ќе го спомниме, Јовановски од Крушево, затоа што е главниот двигател во мојот живот, да се пронајдам себе си уште во школските клупи во гимназијата во Крушево, каде поттикна од мене дел дека во мене постои нешто што може да се изнесе на хартијата, а таа хартија таму вреди. Така да мислам дека без тој човек немаше да бидам она што сум денес јас. Ние сме соработувале со средното училиште во Крушево, посебно со Никола и знаеме каков човек е, но ова е дополнителна потврда за она дека е многу важно како човек ќе израсне и зависи од професорите, наставниците кои што биле во основното или средното училиште. Рековте дека и во Крушево ќе има одредено представување или промоција на вашите дела. А од тука, значи заминувам за Крушево вечерва, таму во петок, помеѓу часовите и на еден одреден час кој ми го стапуваат во гимназијата со професорот и со учениците кои ќе читаат од песните од книгите, ќе бидам представена повторно меѓу оние кои сепак не ме познаваат, тоа се млади генерации, меѓу тоа ќе биде мое задоволство што јас ќе се најдам повторно онаму каде што учев, каде што го поминав, така да речам, тој дел од мојот живот. Го спомнавме Никола не случајно. Дали тоа беше само една искра во љубовта кон творештвото и творењето? Што тебе лично те натера да се препознаеш дека твојот животен пат ќе биде поврзан со поезијата и со прозата? Уште како многу помала, да речам, кога требаше да напишеме некоја песничка за нашколо, никогаш не направив помош од никого, се трудев сама колку можам, како можам да ги направам работите.
Имав за прв пат во седмо одделение на надпревар каде не присуствував, а добивам втора награда на регионален надпревар. Тоа беше за песничката Пожар. И тогаш веќе почнав со таква литература, детска литература, меѓутоа тој ме однесе негде на како во друг свет, во друга димензија на литература, така де што доаѓајќи на надпреварите во економско училиште тука во Прилеп, сватив каква е поезијата за возрастни, како можам да пишувам, да го барам тоа, да го направам јас, не гледајќи ги другите како, но слушајќи дека има нешто поинакво, да видам што можам да создадам јас. И нормално дека од првото дело кога го создавам, до сегашните седум дела има разлика, затоа што е сепак тоа прво дебитанско дело, но понатаму самиот се созреваш, самиот се преиспитуваш, самиот носиш и донесуваш нови зборови кои ги препрочитуваш и просто едноставно се викаш дали тоа јас го направив, но задоволството е сепак свое до некаде, а потоа го препуштаме да го видат и другите, да го прочитаат, затоа што е лесно читливо и разбирливо, а те тера неколку пати да прочиташ макар што е песна. Јасмина, од каде ја црпиш твојата инспирација? И еве ќе го поврзам и уште едно прашање со тоа. А ти си рековме самохран родител на 4 деца, сепак треба да се има време за да се создаде нешто, особено кога станува збор за поезија и за проза. Колку се тоа ти го чувствуваш како терет или пак го чувствуваш како дополнителен двигател во твојот живот? Она што го создавам и она што го правам, мислам дека имам некоја мисија на земјата од Бог дадена, така се чувствувам благословено, некако поинаку, да бидам своја на свој начин, да го доживам своето време, да бидам некако во вечно ставена, затоа што ќе бидам во тие корици, затоа не оставам неиздадени дела, јас не чувам ништо во фиока. Инспирацијата има на секаде. Во погледот на некој човек, во насмевката на некој дете, значи на секаде ја има. Не ја барам самата доаѓа. Понекогаш и кога гледам некој документарна серија или гледам некој филм, не знаете колку многу детали има во сето тоа што ме тера да пишувам после тоа. Не сум од поетите кои седат ноќе дека мора да пишувам. Се случува тоа да се запише во било кој дел од денот. Не е небитно затоа што мислат ако не се запише бега. Сека е многу лесно, нели, со телефоните, земаш, запишуваш, не е тоа некој проблем. Секунди се во прашање, што сепак, ми пребегнале доста мисли, затоа моментот го фаќам на време, за да не ми замине таа мисла. Значи, не задача, туку инспирација. Тоа е тоа што треба да води понатаму за еве идни творци кои што би сакале истото да го прават што го правиш ти. Во однос на младите, бидејќи ги спомна, колкав е интересот и кај младите, и кај возрастната еве популација за читање на твоите дела, за да можат да ги купат, да ги имаат, но и напишуваат. Сигурно се среќава со доста млади луѓе кои што сега заблегуваат во пишувањето, во творењето. Можам да спомнам и дека ќерка ми е една од нив, но таа е склона на проза, не и толку како мене со песни. Меѓутоа, оно што мене ме фасцинира е тоа што многу повеќе се читаат сега делата, многу повеќе почнуваат да ги почитуваат македонските автори, затоа што сепак ние прво треба самите себе да се поддржиме, не да кажеме чекај сега таа тоа го прави, да таа го прави на свој начин, го живее животот на свој начин, но ако погледнеш подлабоко, ќе видиш, ќе го пронајдеш она во себе што ти можеш, а јас сум тука секогаш да ти подадам рака, да бидам тука за секого во било кој дел на животот, во која сфера и да треба. Така да мислам дека пристапот до сега на младите и постарите, не ми е толку битно дали се толку млади или стари, е прекрасно тоа што доаѓа ми до заклучоци дека им се допаѓа прво корицата, па како е внатре пишано. Кога ги добивам од после сите тие работи, како можам да ги наречам епитети, комплименти, макар и некогаш и да има нешто што не им одговара, сакам да го слушнам, затоа што тука се надградувам себе се, дека треба понатаму ова да го сработам поинаку, за да можат да ме разберат. Меѓутоа, сум доста читана, затоа што со самите настани што ги правам, книгите ми се продават многу. Значи, може би некој не чита, некој од почит го прави тоа, некој така барем се изразува. Меѓутоа, се она од после кога ќе доаѓаат пораките, ова како е тоа, како е тоа, ме држи, ме тера да направам нешто пак ново, пак поразлично. Не сакам секојдневности, не сакам да сум, како да кажам, сакам да сум единствена во работите што ги правам, затоа што
едноставните промоции, ајде само ќе помини, еве ќе има, ќе помини. Меѓутоа, за да биде забележително, ја сакам таа работа, затоа што тоа те прави да си на одскочна даска поинаков од другите. Меѓутоа, не како прават тие, не како ќе правам јас. Значи, свој пат, свој правила, свој став. Тоа ме држи да ги правам секогаш нештата поинакви. Интересна е оваа ваша констатација со оглед на тоа што живееме во модерно време, модерни технологии, кога дигитализацијата е во сите сфери од животот, а особено во овој дел кога станува збор за книги, некако младите како да избегнуваат да користат книги како хартиена форма, повеќе би сакале тоа да го читаат на интернет, преку телефони, таблети, компјутери и слично. Но ова е добра, позитивна констатација од ваша страна. А во однос на вашите идни планови, рековте дека сте задоволни од она што го имате како фидбек или повратна информација од публиката, што планирате или пак едноставно немате планови, бидејќи рековме не задача, туку инспирација, кај вас е пресудно? Моите планови немаат крај. Не знам ни колку се, малку ми е животов да ги испланирам сите работи, но некогаш морам да оставам времето да донеси она што треба, затоа што кога и да кажам дека нешто треба да се случи, секогаш поминува плюс време, затоа не давам точно тогаш како што. Следен чекор кој сакам да го направам, а треба да одземе доста време заради илустрации за детска книга, тоа сакам да го направам, да го издадам, да направам нешто поинако од себе, да се внесам во прозата на детската проза, како да кажам. Нешто што до сега не било кај мене, затоа што и тоа ќе биде одскочна даска со влегување во тоа поле, но се стремам кон се, затоа што нема нешто што може да ме запри, и смислам дека можам да се пронедам, верувам во себе доволно за да го направам тоа. Еден роман кој што го пишувам веќе 5 години, е тој ме мачи доста, и кога и да кажев за него дека следно е, некако не ми даде сила да го дозавршам, а почнате. Се вика на плакеч на долгови. Затоа веројатно што е некоја добра вистинска приказна која треба да се преточи во роман. И ми дава уште време, се прашувам себе си што треба уште да доживеам за да ово биде комплетно дело. Меѓутоа, оставам на времето. Зашто ако само оставев на него, немаше сега да имам две нови дела, кои ќе ги представам како сите седум, така да кажам. Би сакала да ве запрашам и во однос на тој комерцијален дел, колку македонските издавачи се заинтересирани за издавање на дела, поезија, проза од наши македонски автори, бидејќи на вистина е преплавено од бестселери, од странство, пред се? Јас не одам преку издавачки куќи, издавам сама, си плаќам сама. За прв пат за настанот во Скопје имав луѓе кои ми помогна, а до сега се имам плаќано сама. Не одам преку издавачките куќи, затоа што не се пронаѓам во тој дел да сум дел од нив, и правам се сама, на свој терет или грб, како да кажам. На крајот од разговорот, која би била вашата порака до помладите, оние кои што еве започнале или доправаќе чекорот по вашиот пат во однос на творештво? Можам да пренесам само една порака, од која се надевам ќе сфатат што сакам да кажам. Кога ќе речам не ме барај во сонцето, затоа што не сум сонце, не сум таму. Не ме барај во месечината, затоа што таа една ќе свети. Но доколку сакаш да го пронајдеш оне што пишува, оне што некако те тера да го пронајдеш, ќе го најдеш ке што многу тивко чекори, а гласно те довикува. Така и тие, ако знаат, ќе се довикаат гласно низ тишината, за да можат да излезат, да се појават и да бидат оно што можат да бидат. Да. Јас уште еднаш, оние сите што во моментов не следат, само да повторам дека денеска 16 часот во Монарка Бар, 16:30, Јасмина Јошевска ќе има промоција на своите 7 дела. Вие кои што сте заинтересирани да запознаете една прекрасна личност, писателка, поетка, човек кој што има што да каже и да пренесе на помладите и оние постарите што сакаат да комуницираат, можете во 16:30 да бидете присутни на промоцијата на незините 7 дела во Монарка Бар Прилеп.